Научната јавност ја поздрави иницијативата на владата за изнаоѓање средства за истражување на ресурсите од минерални суровини на територијата на земјава. Иницијативата ќе резултира со доделување на концесии на главно странски компании од металуршкиот сектор. Добар е потегот на владата што сето тоа го поттикнува и ги скратува сите процедури со интервенција во Законот за минерални суровини да се доаѓа брзо до концесија за истражување. Од досегашните истражувања веќе е известно отворањето на рудникот за бакар и злато во Иловица кај Радовиш, каде е добиена и концесија за експлоатација, а вториот е рудникот Кадиица кај Пехчево. Таму е напредната фазата во истражувањата и во најскоро време се чекаат технолошките решенија и јас лично очекувам дека и таму ќе никне рудник за бакар. Серафимовски очекува дека третиот по ред ќе биде рудникот Плавица и смета дека поголем акцент треба да се стави на експлоатацијата на антимонот и златото во Алшар, како и на неистражените ресурси на железо и манган во западниот дел на Македонија.